Во ова издание на Неделна хроника на Прва Скопска, во која ве потсетуваме за актуелните настани ке гледате. Загадениот воздух ги погоди најмалите и најстарите. Бугарија најпривлечна дестинација за дочекот на Нова година. Се отвори новата модерна приватна болница Евроиталија во Петровец. И во 21-виот век во општина Ѓорче Петров се уште има училишта кои се греат на нафта, дрва или ќумур. Токму во период кога јавноста од власта бара превземање на конкретни мерки за загадениот воздух, кој е 10 пати над дозволеното, општина Ѓорче Петров во соработка со Министерството за животна средина започна акција за промена на начинот на загревање во училиштата. Овој голем проект кој во следниот период ќе ги опфати сите основни училишта во општината, денеска започна во основното училиште Димитар Попгеоргиев Беровски, каде што во посета на учениците беа градоначалникот Александар Наумовски и заменик министерот за животна средина Јани Макрадули, кој истакна дека според очекувањата во текот на 2019 година училиштето Беровски ќе започне со употреба на еколошко затоплување. Во рамки на планот за чист воздух, кој е стратешки приоритет на владата, рековме ќе започнеме со промена на начинот на загревање или затоплување на оние најранливи категории, тоа се најмладите. Димитар Попгеоргиев Веровски е основно училиште овде во Ѓорче Петров, кој што за жал користи нафта како извор на затоплување. Годишно она што се троши е сериозна инвестиција и како пари, но пред се како опасност е што најмногу страдат и децата и околината, и затоа ова училиште ќе биде прв приоритет во општина Ѓорче Петров и заедно со помош на во рамки на планот за чист воздух, заедно во партнерски однос со деловната заедница ќе интервенираме и ќе го замениме ќе замениме нафтата како извор на затоплување со еколошки извор на затоплување. Денеска го најавуваме ова дека ќе биде прво училиште во општина Ѓорче Петров на кое што ќе се посветиме. Постои уште едно во Ново село каде што треба да се направи анализата, но тие ќе бидат двете кои што ќе бидат опфатени за 2019 година. Како и ова училиште, и училиштето Тихомир Милошевски во Ново село, веќе 58 години се грее најпрво на ќумур, а во последниот период на дрва. За потребите на учениците, годишно, како што истакна градоначалникот Наумовски, се трошат околу 160 метри кубни дрва. Откако ќе се направат првите анализи и проценки, ќе се донесе одлука дали училниците во Тихомир Милошевски ќе се затоплуваат на пелети или со топловодни пумпи. Видете, ние сме во фаза на обезбедување на средства. Веќе разговараме со заменикот министер да видиме во кој опфат, зашто не е само од Ѓорче Петров. Во Тихомир Милошевски планираме да ја смениме стариот котел кој што е замислет од 1960 година и троши Тихомир Милошевски 160 метри кубни дрва, да видиме за почеток на пелети или топлотни пумпи, во зависност од тоа што ќе да каже кост-бенефит анализата во делот на ефикасност и заштедување на средства за училиштето и за општината. Наумовски исто така потенцира дека општина Ѓорче Петров е една од еколошки најчистите општини во Скопје, а за тоа придонесува местоположбата на општината, ангажманот на комуналните работници, но и културата на граѓаните. Се спроведени многу акции од типот на чистење на отпад, ние со нашите сервиси колку што можеме како општина, бидејќи ние сме како дел од градот Скопје во 10 општини, комунална хигиена го покрива овој дел, меѓутоа имаме добра соработка сега за сега, со што не е на завидно ниво. И исто време сакаме да апелираме до граѓаните да бидат малку посовесни, бидејќи во делот на новите проекти кои што се прават и во Ѓорче Петров и за градот Скопје, во делот на претоварни станици за отпад, во делот на самосвест од децата, на младите и кај нас возрастните за депонирање на ѓубрето. Тоа е еден систем кој што во наредниот период мора првин да го поставиме, да го фондираме, за да можеме во наредниот период да влечеме конкретни мерки, како што е конкретно ова, првин да ги заштитиме најмладите и потоа одиме до повозрастните и здравие колку пари ќе обезбедиме повеќе, да искористиме пристапните фондови Европска унија, за да се спремиме за проекти, каде што веќе се екипираме како општина,
Воведовме и двосменско работење на инспекцијските надзори, така да апелираме да не дојдеме до казнување, меѓутоа за поголема самосвест кај граѓаните. Во состав на акцијата за почиста општина, учениците од Основното училиште Димитар Поп Георгиев Беровски беа дел и од акцијата на комунална хигиена за едукација на најмладите за важноста од рециклирањето на хартијата и отпадот. Денеска беа презентирани нивните креативни изработки. Нивото на загаденоста на воздухот во Скопје се уште е над максималното дозволено. Неколкократното зголемување на PM10 штетните честички доправа ќе се одрази врз здравието на луѓето. Лекарите велат дека амбиенталниот воздух е многу значаен за здравието на луѓето и развојот на болестите. Поради високото загадување на воздухот во Скопје, најмногу страдаат децата и постарите граѓани. Поради оваа состојба во градот клиниките се полни со пациенти, особено клиниките за детски болести и белодробни заболувања. Во болницата на Козле се примаат дури и по 100 пациенти дневно со респираторни проблеми, а најмалиот хоспитализиран пациент е бебе старо 1 месец. И од Универзитетската клиника за детски болести информира дека таму бројот на најмалите пациенти не отстапува од вообичаениот за овој период од годината. Од таму велат дека неопходно е да се изработи студија на ниво на Македонија која ќе даде појасна слика за тоа како загадувањето влијае врз здравието, особено на децата. Пред само една недела пишувавме за затварањето на добиточниот пазар во Трубарево и проблемите кои тоа им ги создаде на сточарите трговци со добиток. Имено откако Скопски пазар, под чија надлежност беше пазарот за добиток, поради како што информираа неповолно економски и финансиски показатели во работењето, ја укина подружницата добиточен пазар. Сточарите излегоа на улица каде го продаваа добитокот. Ова најде на бурни реакции од локалното население во Трубарево, каде што добитокот можеше да се забележи на регионалниот пат Р103, но и од самите трговци, кои се пожалија од ваквата одлука на Скопски пазар и побараа помош од надлежните институции во решавањето на овој проблем. Еве што изјавија тие за Прва Скопска пред една недела. Во името на сите трговци, значи, апелирам до надлежните, до инспекторатот, до главниот инспекторат, да може пазарот од другиот пазар да може веќе да почне да работи. Ова е катастрофа со сточарите. Значи ние сме веќе при крај дојдени со стоката. Чувам 30 грла јадат, а пазар нема продавање. Значи тие сакаат да јадат. Треба да ги пласираш негде. Возиме низ Македонија, тачно, идам Тетово, Куманово, Битола, придев сите пазари ги фаќаме. Меѓутоа, Скопје како главен град, пазар да е затворен, тоа е срамота. Во пресрет на барањата и потребите на продавачите на добиток излезе општина Газибаба. Имено со одлука донесена на редовна седница на Советот на општината, добиточниот пазар од вчера е во надлежност на јавното комунално предпријатие Газибаба, како што истакна градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски. Со преземањето на пазарот, јавното комунално предпријатие Газибаба ќе работи на овозможување на подобри услови како за добитокот, така и за продавачите. За да им излеземе ние во пресед на сточарите и за сите тие кои што се бават со оваа дејност, преку јавното комунално предпријатие Газибаба 2007 година го преземавме во целост стопанисувањето и вршењето на оваа дејност. Тоа значи дека покрај одржувањето на хигиената, водоснабдителните системи, улиците и патиштата, дополнителна дејност на јавното комунално предпријатие Газибаба 2007 година ќе биде во наредниот период и стопанисувањето со сточниот пазар, кој што ќе биде на истата локација, со тоа што дополнително ќе треба да преземеме мерки околу самата површина за чистење после пазарниот ден во вторник, дополнителните денови кога има потреба на сточарите да имплементираме нови тезги, нови површини, како нови можности на самиот ден кога се врши сточниот пазар, затоа што не смееме да забораваме дека се наоѓа на регионален пат кој што и до Трубарево до Катланово, безбедноста на сообраќајот исто така мора да се реши да биде соодветно третиран тој делот на пешаците и секако бидејќи 90% се луѓето кои што секој вторник би рекол се тие кои што се бават со оваа дејност да им излезем во пресед да имаат нормални
достоинствени услови за вршење на својата дејност. Добиточниот пазар работи еден ден во неделата, секој вторник. Отпадот е еден од главните еколошки проблеми во голем број европски градови, а исто и во Македонија. Скопскиот плански регион заедно со Go Green и Министерството за животна средина и просторно планирање во изминатиот период работеа на проектот во воспоставување на систем за управување со отпадот. На завршниот настан денеска беше истакнато дека реализацијата на овој проект даде големи резултати во развивањето на јавната свест за негативните последици и влијанието врз животната средина поради неправилното селектирање на отпадот. Како што информираше председателот на Советот за развој на Скопски плански регион Борис Георгиевски, проектот се имплементираше во училиштата на 3 општини: Арачиново, Студеничани и Зелениково. Проектот од учениците бил прифатен со воодушевување, а резултатите ќе придонесат за намалување на количеството отпад кој секојдневно се создава, намалување на количеството отпад кој завршува на депонии и представува животна опасност за животната средина и човековото здравје, како и искористување на материјалите и енергетската вредност на отпадот. Отпадот представува голем проблем за многу локални самоуправи. Иако регулирана со закон, Законот за отпад од пакување, Законот за батерии и отпадни батерии и Законот за електронски отпад. Локалните самоуправи се уште немаат капацитет за да овозможат на граѓаните селектирање на својот отпад на различни фракции. Законот за електронски отпад подразбира информирање на граѓаните и компаниите како да се справат со отпадот, воспоставувањето на подобри стандарди за заштита на животната средина и рециклирањето, забрана за токсичните супстанции и соодветно справување со нив, и правилното означување на опремата за да може да се сортира одделно од комуналниот отпад. Со правилна стратегија и имплементација, како и со постојана обука и подигнувањето на свеста на граѓаните за значењето на рециклирањето и управувањето со отпад, може да допринесеме во создавање на нови работни места во индустријата за рециклирање и производство, и исто така рециклираните материјали можат повторно да се искористат за правење на нови производи. Георгиевски додаде дека, земајќи го во предвид тоа што количеството на отпадот постојано се зголемува, неопходноста од едукација на населението, особено од најмала возраст, за негово рециклирање и воспоставување системи за управување со отпад е од витална важност за заштитата на животната средина, намалување на загадувањето, како и заштитата на здравјето на луѓето. Ана Мазиева Карамфиловска од Министерството за животна средина и просторно планирање истакна дека ваквите проекти се многу значајни, бидејќи првиот чекор на било каква промена почнува со едукацијата. Затоа е многу значајно тоа што овој проект најпрво бил фокусиран на едукацијата, не само кај возрастните, туку и кај децата. Поради секојдневните гужви во сообраќајот околу Сити Мол, општина Карпош ќе воведе нов сообраќаен режим. На улиците Волгоградска и Разловечково стание, со цел да се намалат гужвите, ќе се смени правецот на движење на возилата. Овие две улици се еднонасочни, но сега на Волгоградска нема да биде дозволен правец на движење од Сити Мол кон Карпош 4, туку обратно. Правецот на движење во обратна насока ќе се смени и на улицата Разловечково стание, информираат од општина Карпош. Како што велат од таму, голем број од посетителите во трговскиот центар ги паркираат возилата пред зградите, а граѓаните се жалат дека немаат каде да ги паркираат нивните возила. Во Карпош 4 ќе биде воведена и зона 30, односно максималната дозволена брзина за движење на возилата ќе биде 30 км на час. На 60 локации низ населбата ќе бидат одбележани и пешачки премини.
Во рамки на активностите на општина Илинден за обезбедување поквалитетни услуги за жителите, веќе 4 години во јавното комунално предпријатие Илинден работи служба која што нуди оџачарски услуги. Оџачарските услуги кои се од големо значење за жителите на општина Илинден, кои што се греат на дрва, јаглен или масло за домаќинства, ги извршуваат стручно обучени и лиценцирани лица за оваа дејност, информираат од Илинден. Со оглед на тоа што неисчистените оџаци не само што го загадуваат воздухот, туку се и потенцијална опасност за настанување на пожари. Според експертите, куќните оџаци треба да се чистат 2 пати во текот на зимскиот период и еднаш штом ќе заврши грејењето, за оџакот да биде подготвен за наредната грејна сезона. Собствениците на домови и стопански субјекти кои што сакаат да ги искористат оџачарските услуги што ги нуди општина Илинден, треба директно да се јават на телефонскиот број 2572-671 на ЈКП Илинден или на емайл адреса jkpilinden@yahoo.com и да закажат термин. Ако размислувате каде да ја почнете новата 2019 година, туристичките агенции нудат голем број понуди како во европските метрополи, така и во соседните држави. Од туристичката агенција Савана за прва Скопска вела дека и оваа, како и претходните години, македонските граѓани најмногу ги бараат познатите европски метрополи, како Виена, Верона, Венеција, Будимпешта и Прага. Во Виена празничната атмосфера и воопшто зимската сезона е волшебна, без оглед дали патувате со друштво, со двојка или со семејството. Виена важи за еден од најубавите европски градови, а особено дочекот на новата година. А кога зборуваме за Виена и Нова година, првата асоциација е прочуениот новогодишен концерт на Виенската филхармонија, кој се случува секоја година на 1 јануари. Но Виена, како и другите метрополи, нудат голем број на новогодишни случувања. Од Савана вела дека и оваа година не изостануваат и побарувањата за поблиските дестинации во соседните држави. Има граѓани заинтересирани за Белград и Копаоник, но исто така многу барани се и зимските рекреативни центри во Бугарија, како Банско и Боровец. Сепак, кај македонските граѓани најпривлечна дестинација е Бугарија. И понатаму останува практиката зимскиот одмор да се поврзе со новогодишните празници, па така граѓаните остануваат и неколку денови во зимските рекреативни центри. Во однос на домашните дестинации, интересот е неспоредливо помал отколку за патување надвор од земјата, а ова може би се должи на ценовната политика на домашните сместувачки капацитети, кои не ја мотивираат домашната публика да остане во земјата и да ја дочекаат новогодишната ноќ во некоја од хотелските понуди на туристичките дестинации, како Охрид, Маврово, Крушево, Пелистер, Битола. Една од мерките на градот Скопје за намалување на загадувањето на воздухот е и засадувањето на нови дрва на повеќе локации на Скопје. Денеска акција за засадување на нови 40 јасени се одвиваше на една од најфреквентните сообраќајници, поточно на Битпазар, во близина на трговскиот центар Мавровка. Како што истакна портпаролот на градот Валјон Салиху, во рамки на акцијата за зазеленување на градот ќе бидат засадени 3500 висококвалитетни садници во сите скопски општини. На булевар Крстем Исирков на потегот од Битпазар до Мавровка, град Скопје сади нови 40 дрва од видот јасен. Досегашните мерења на станицата која се наоѓа во оваа локација, изминатиот период покажа висока концентрација на ПМ10 чистички. Со зазеленувањето на овој простор, убедени сме дека ќе влијаеме во намалувањето на загаденоста во овој дел од градот. Салиху исто така информираше дека следната недела ќе се реконструира дрворедот на улицата Франклин Рузвелт, а во наредниот период ќе започне акција за раззеленување и во Ѓорче Петров, каде со своја механизација и работници ќе се вклучат и општинските служби. Приоритет ова есен е обновувањето на сите постојни дрвореди во центарот на градот, како и подигањето на нови дрвореди како овој во Битпазар и следниот во Ѓорче Петров. Во Скопје, по должина на градските сообраќаи и во средишните жардинјери на булеварите има речиси 500 пинјушки кои планираме да ги отстраниме, а на нивно место да засадиме нови здрави садници. Секако дека сите нови дрва ќе бидат засадени внимателно
и ќе ја задржуваат автентичноста на видовите кои биле засадени на истото место. Цел ни е да обезбедуваме повеќе чисти и зелени површини за граѓаните на Скопје, затоа што сме свесни дека влогот во здрава животна средина е трајна придобивка која директно влијае во здравјето на граѓаните. Како што посочи Салиху, покрај намалувањето на аерозагадувањето, оваа акција за засадување дрва ќе ги ослободи и тротоарите од возила. Деветгодишниот труд за изградба на нова приватна болница во општина Петровец вроди со плод. Синоќа свечено беше отворена болницата Евроиталија, италијанска инвестиција на бизнисменот Алберто Де Лука, кој повеќе од 30 години инвестира во медицинската сфера. Алберто Де Лука пред присутните рече дека се надева тоа што го има создадено во Италија, ќе го донесе и во Македонија и верува во успехот на оваа болница. На отворањето беше присутен и министерот за здравство Венко Филипче, кој рече дека отворањето на оваа болница е добар чекор во македонското здравство. Знаете дека инвестиција во здравствена установа значи зајакнување на целокупниот здравствен сектор, без разлика дали станува за приватна или за јавна институција. Ова сум сигурен дека ќе го осетат како бенефит граѓаните на општина Петровец, на град Скопје и на целата наша земја. Искрено се надевам дека ќе се одрази на инвестиции во другите сектори, заради тоа што знаете дека секоја работно место во здравствен сектор значи и работно место во некој друг сектор кој што е близок до здравствениот. Се надевам дека господин Де Лука ќе остане отворен како што најави за време на нашите иницијални дискусии за развивање на моделите на приватно и јавно партнерство, со што сите наши експерти од јавното здравство ќе станат достапни за сите пациенти во сите установи. Болницата е опремена со најсовремена медицинска апаратура и најсовремен апарат за магнетна резонанса. Изградена е на површина од 20.000 метри квадратни и има приземје и 6 ката. Започето ќе работат првите 2 ката од болницата, а целта е кат по кат да се отвораат и другите. На приземјето се наоѓа комплетен диагностички центар, лабораторија и фармацевски дел и ресторан, а тука ќе биде отворен и новиот центар за физикална и рехабилитациона терапија. Додека пак на првиот кат е болничкиот дел, кој во моментов располага со 82 кревета. Медицинскиот директор на болницата Евроиталија, доктор Бошко Ставрески, рече дека болницата ќе располага со општа хирургија, интензивна медицина, ортопедија, кардиологија и урологија, како и 5 специјалистички амбуланти. А во преговори се да се склучи договор со Фондот за здравство. Во болницата сега се вработени околу 70 до 80 доктори и медицински персонал, а планот е да се вработат вкупно 400 лица. Стартуваме со првата болница од инвестиција на Европската Унија, тоа е Евроиталија хоспитал. Општа болница која што во себе ги вклучува следните специјалности: општа хирургија, интерна медицина, кардиологија, ортопедија и урологија. Болницата има комплетна диагностика, практично имаме еден диагностички центар на приземјето, тоа е еден радиолошки центар кој што нуди од еходиагностика, комплетна диагностика на болестите на дојка, обичен рентген дигитален со сите можности, магнетна резонанца и мултислайзен компјутер 128 слайзен, практично со биохемиска и микробиолошка лабораторија, така да е една комплетна диагностика што може да понуди здравството. Болницата започна да се гради во општина Петровец уште во 2009 година. Најпрво замислата беше тоа да биде трговски центар, но подоцна, како што каже и собственикот Де Лука, одлучиле да направат болница како подобро решение. Градоначалникот на општина Петровец Борче Митевски е особено горд што една ваква инвестиција е изградена токму во оваа општина, а најави дека инвеститорот Алберто Де Лука, освен во болницата, инвестира и во уште еден објект во мултифункционалната зона Чоилија. Болницата е од огромно значење, за не само за општината, него и за Република Македонија, во поглед на подобрување на здравството во Република Македонија. За општина Петровец од огромно значење, бидејќи голем број на луѓе ќе се вработат во општината, во болницата. Јас вечерва сум еден од тие посреќните луѓе, бидејќи
Ова е резултат на 9-годишното работење како заложбата моја, така заложбата и на советниците од Советот на општина Петровец, бидејќи знаете дека требаше доста одлуки да се донесат на Совет и сите едногласно одлуките ги донесоме за денеска оваа болница да може да профункционира. Најголем бенефит од оваа голема италијанска инвестиција ќе почувствуваат жителите на општина Петровец. Најнапред поради големиот број нови вработувања, а потоа и поради овозможувањето на полесен пристап до болничко и амбуланско лекување. Владата на последната седница го усвои предлог законот за гаранција на Република Македонија за договорот за заем за набавката на нови автобуси за јавното сообраќајно предпријатие Скопје, кој ќе се склучи меѓу Европската банка за обнова и развој и јавното сообраќајно предпријатие Скопје. Вкупниот износ на проектот е 12 милиони евра, од кои 10 милиони евра ќе бидат обезбедени преку заем од ЕБОР, додека 2 милиона евра ќе бидат обезбедени од буџетот на ЈСП Скопје. За парите што ЈСП ќе ги добие како заем од ЕБОР, владата ќе издаде државна гаранција. Од владата соопштуваа дека ќе се набават нископодни автобуси кои работат на компромиран природен газ со голема економска исплатливост и еколошка предност во учеството на намалувањето на аерозагадувањето. Оваа одлука владата ја донесе тргнувајќи од состојбата со возниот парк на ЈСП Скопје како исклучително скап за одржување и кој е еден од факторите за загадување на воздухот во градот. 70% од автобусите кои возат низ главниот град не ги задоволуваат еколошките стандарди, а исто така и се постари од 10 години. Од таа причина и автобусите ќе добијат еколошки налепници. Па според тоа, оние кои ќе добијат жолта или пак црвена, нема да имаат право да возат во одреден градски регион со цел да не ја загадуваат околината. Оваа мерка инаку важи и за автобусите на приватните превозници. Продолжуваат засилените контроли на сите градилишта на територија на град Скопје, информираат од градскиот инспекторат. Деновиве се направи контрола на неколку градилишта каде се затекнати возила со валкани тркала, што е спротивно на законот за јавна чистота. И сторителите се соодветно казнети. Засилените контроли на градскиот инспекторат ќе продолжат и во наредниот период, па оттаму апелираат до градежните компании да го почитуваат законот. И инспекторите на општина Аеродром овој месец ги исконтролирале сите градилишта на територија на општината и им се изречени опомени да не ги напуштаат градилиштата со валкани тркала. Инаку во текот на ноември инспекторите изрекле 19 парични казни во висина од 50 евра во денарска противредност за фрлање ѓубре на јавна површина, како и за изложување земјоделски производи на јавна површина. Исто така имаше и 3 интервенции за палење оган на јавна површина, од кои една во Долно Лисиче и 2 на улицата Гаврил Константиновиќ во населбата Лисиче. За палење оган се изречени и повеќе од 15 опомени. Инспекцијските служби во текот на ноември извршија и мерење бучава на 2 локации, од кои на едно место е изречена и парична казна за надминување на дозволената граница на бучава. Од општина Аеродром информираа дека инспекторите работат во 2 смени и вршат секојдневни контроли на целата територија. Службите се дежурни и во викендите, а граѓаните своите забелешки може да ги пријават на дежурниот телефонски број 075 316 515. Законски сме обврзани да овозможиме откуп на парцелата на барателите кои ќе го исполнат законскиот основ, освен во случај ако градежното земјиште во сопственост на Република Македонија согласно важечкиот урбанистички план е предвидено за објект од јавен интерес. Наведуваат од Министерството за транспорт и врски по реакциите во јавноста за продажбата на парцелата со намена колективно домување со деловни објекти, согласно деталниот урбанистички план на општина Центар и планираните висококатници на паркингот спроти Holiday Inn.
Министерството за транспорт на 25 минатиот месец склучи договор за 9048 квадратни метри државно градежно земјиште со фирмите Fashion Group и обвинители, откако тие претходно се стекнале со над 30% од градежната парцела, откупувајќи 4605 метри квадратни од физички лица и откако го исполниле условот за 30% собственост во рамки на градежната парцела. На 21 август годинава побарале барање за дооформување на парцелата преку информацискиот систем за градежно земјиште. Откупеното државно земјиште е во приватна собственост и во случај да се промени деталниот урбанистички план доколку општина Центар таму предвиди друг објект од јавен интерес. Тоа може да го направи само со експроприација. Во општина Центар се уште е во сила мораториум за издавање градежни дозволи за деталниот урбанистички план. Намената може да се смени само со промена на детално урбанистички план, но тој мора да биде усогласен со генералниот урбанистички план кој град Скопје го носи на секој 10 години. Градоначалникот на Центар Саша Богдановиќ вчера изјави дека до општината досега не се доставени ниту проект, ниту барање за издавање дозвола за градба на висококатници, но и да биде доставено такво барање, тоа ќе биде одбиено, бидејќи планот за делот каде е планирана изградбата на висококатниците е под мораториум и се ревидира, како и 30 на други планови во општината. Богдановиќ појасни дека на местото кај паркингот кај Holiday Inn уште од претходно биле вцртани прво 100 катници, а потоа 60 катници од претходната гарнитура на власт, а сегашното раководство на општината го вовело мораториумот за да може спорните планови да се ревидираат. Во рамки на програмата Вештини и успех, која пред 2 години ја креираше Пивара Скопје, денеска беше презентирана нова можност, посебно за младите кои не се од Скопје. Станува збор за дигитална платформа која ќе им овозможи на младите невработени лица да поминат бесплатна обука од програмата Вештини за успех за да се стекнат со знаења и вештини со цел полесно вработување или започнување сопствен бизнис. Генералниот директор на Пивара Скопје Владимир Косиер појасни дека програмата се реализира во соработка со Министерството за труд и социјална политика, Агенцијата за вработување, но и центрите за социјални работи. Како што нагласи, при селекцијата на кандидати се води сметка за родовата еднаквост, но и за застапеноста на социјално ранливите категории. До сада наш програм Вештина за знање. До сега, до овој момент, нашите обуки ги пројдоа над 580 лица, а ние очекуваме до крајот на оваа година тоа да бидат 1200 лица. Со оглед на тоа дека се работи за дигитална платформа и на оние лица кои што не живеат во Скопје им е понудена можност да учествуваат и да се обучуваат по дигитален пат, така што очекуваме дека до 2020 година овие обуки ќе ги пројдат околу 6000 лица. Она што нас посебно не радува е тоа што 36% од лицата кои што ја пројдоа оваа наша обука во многу кратко време најдоа запослување, односно работа. Министерката за труд и социјална политика Милан Царовска истакна дека ваквата неформална едукација која што се добива на овие обуки е нешто што го нема во книгите во рамки на формалното образование. Токму затоа соработката помеѓу компаниите, државата и невработените лица е неопходна, додаде Царовска. Тоа сум навистина срекна што цела 2019 година навистина заедно преку Агенцијата за вработување, преку овој едукативен центар, ќе регрутираме што повеќе млади луѓе да научат дополнителни вештини за да бидат поконкурентни на пазарот на труд. Велиме Македонија има голем процент на невработени млади. Тие напуштаат државата. Но од друга страна, ако ги прашате стопанските комори и компаниите, велат имаме недостаток на кадар. Тоа значи дека како држава еден период сме заборавиле дека комуникацијата помеѓу сите засегнати страни го дава успехот. И ако се заборавиме едни со други, невозможно е да постигнеме намалување на невработеноста или пак остручен квалитетен кадар во компании. Со програмата младите добиваат можност да ги усовршат своите знаења, комуникациски вештини, да стекнат знаења од областа на финансиите и деловното работење за креирање развојни планови, но и за ефикасно водење преговори и продажба. Партнер на Пивара Скопје за оваа програма е компанијата Мотиви.
Под мотото "Не понекогаш за секогаш" Анимакс Скопје Фест од денеска до 2 декември во Кинотека на Македонија ќе се одржува 8-то издание на меѓународниот филмски фестивал за анимирани филмови Анимакс Скопје Фест. Во 4 фестивалски денови ќе бидат прикажани 62 филма, 50 краткометражни и 12 филмови за деца во официјална конкуренција. Тие се избрани од пријавените рекордни 3234 анимации од 83 земји во светот, меѓу кои најголем број од САД, Англија и Франција, но и од Германија, Индија, Иран, Шпанија, Русија, Бразил. Голем дел од филмовите кои ќе бидат во трка за наградата Златна тула се носители на престижни награди, победници на филмски фестивали од А категорија. Официјалната програма на фестивалот со прикажување на филмовите ќе почнува во 20 часот. Билетите за проекциите се по цена од 50 денари. Филмовите за деца ќе се прикажуваат викендот на 1 и 2 декември со почеток во 12 часот. Публиката ќе има можност да гласа за најдобриот филм за деца и да го избере победникот. Проекциите за деца се бесплатни. Во рамките на фестивалот ќе бидат организирани и 2 работилници за анимација наменети за деца. Тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на неделната хроника, а вие и понатаму следите ги неделните прегледи на вестите.